Во сабота на програмата ќе бидат натпреварите од 18-тото коло на Втората македонска фудбалска лига, а во оваа рунда ни го носи и дербито за Прва лига меѓу Башким и Ерсими. Директно соочување две екипи кои претендираат за второто место и директен влез во Прва лига. Соочување на Башкими кој е трет со 34 бодови и на Арсими кој е четврти со 33 бодови. Каменица Саса како домаќин во Турново ќе ја пречека Штипска Брегалница во меч каде Рударите максимално мотивирани ќе атакуваат на нова победа, овој пат против сините од Штип. Саса е максимално мотивирана за победа со цел да врати за тој несреќен пораз во Штип, а пак Брегалница нема право на грешка, бидејќи може да го загуби второто место, затоа притисокот ќе биде кај Брегалница. Новац и Борец во соочување каде домаќинот со триумф ќе го потврди опстанокот, а пак велешни освен триумф не гледа друга шанса, бидејќи ќе имаат многу тешка борба за опстанок. Охрид на домашен терен ќе бара прва пролетна радост против Беласица, каде трите бодови им се императив и на двете страни за прогрес на табелата. Осогово го игра првиот пролетен меч на домашен терен против Кожух, каде жетварите со психолошки тежок притисок ќе мора да бараат три бодови ако сакаат опстанок. Екипата на победа на домашен терен ќе се соочи со Македонија Ѓорче Петров во соочување на два поранешни прволигаши. Прилепчани играат според посакуваното во пролетниот дел, а против лидерот на табелата ќе бараат барем бод, а пак лавовите ќе бараат победа после поразот од Башкими. Вардар Неготино на домашен терен ќе има нова шанса со поддршка од публиката да забележи победа против Скопје, победа за која тимот од Неготино ќе значи речиси сигурен опстанок. Вардарски на домашен терен ќе игра против Детон и Плочковица со надеж и за први пролетни бодови. Квалитетот на страната на Радовишани и фаворитската улога има тимот од Радовиш. Вардарски е прв кандидат за испаѓање во Трета лига Исток. Натпреварите ќе започнат во 14 часот.